Бабунски на тој дел од теренот каде што тој треба да биде влијателен. Добра акција, оди напред Пиреш. Беше Јанкулов офанзива на десната страна. Пиреш уште еднаш, Јанкулов, добар центар шут. Еве шанса, 1-0! Бабунски! Каков погодок! Каков гол на Давид Бабунски, како во најдобрите денови во Барселона. Страшна акција на Вардар. Јанкулов, еден прекрасен центар шут и во полн трк ја зафаќа оваа топка Давид Бабунски. Вардар води на Сконто стадионот во Рига. Изедначен е резултатот по оние 0-1 во Скопје. Ја гледаме уште еднаш оваа акција. Убаво остави топката му Пиреш, па потоа прекрасен центар шут на Јанкулов. И погледнете со лева, каков прекрасен гол на Давид Бабунски. Во полн трк му легна оваа топка и тука двајца голмани не можеа да го спречат тоа. Водство на Вардар, па сега комбинира таму со Матич, греши Хрватот во една чувствителна зона и сега може да биде опасно. Батамоси, овде нема старт. Да видиме што покажува грузиецот. Жолт картон. Не успеав да забележам од овој кадар. Мислам дека стигна прв до топката Најдовски. Дали го зафати со тој лизгачки старт и Бадамоси, ќе ја видиме уште еднаш таа ситуација. Да, ова не смее да се случува. Ова е чиста ситуација, тука греши Матич, еве гледате, не, сепак не прв до топката доаѓа Бадамоси, се коригираме и да видиме. Диоп, Салазар центрира. Бадамоси. Одличен удар на Анкра и еве го изедначувањето, офсајд. Еве го изедначувањето, ама има офсајд. Во 20-та минута ќе имавме сега многу повеќе шанси. Оди напред Кастењеда, добива топка Родригеш, оди на Родригеш, влегува, еве шанса за Вардар, добар удар на Родригес, уште еднаш, Омераgić, 2-0! 2-0 води Вардар, еве ја онаа ситуација што ја бараа нашите фудбалери во второто полувреме. Родригеш па Омераgić, 2-0. Еве ја таа шанса, една од оние три можности што ги споменав на почетокот на второто полувреме. Омераgić, не му беше впишан оној погодок во Куопио против КУПС. Еве го вториот. Вардар има предност во Рига над летонскиот шампион. Ударот на Родригеш, па потоа добра одбрана на голманот Орлос, се одбива топка до Омераgić, еднаш, втор пат одбрани, трет пат не можеше да одбрани Орлос. Еве го водството, убаво избор со шпиц, една топка многу непријатна. Оди Родригеш, еве шанса, Матич е тука, шанса, штета. Штета, успеваат Таиво. Задоцни за секунда таму Велковски, за секунда. Рамирес, еве таа повратна топка, не стигна и Матич и на вистинското место бразилецот, и 20 минути игра. Шанса и еве го Турижанецот по нова грешка. Ауани. Ауани, десетникот Тунижанецот, и еве го Јанков успеа да ја одземе оваа топка. Ауани и Матич не успеа дополнително да реагира и присебен беше Тунижанецот Ауани. И сега се лет на лицкачки старт таму на Данев. Добро затвори Данев. Сиквера, еве шанса, Сиквера и крај на приказната за Вардар. Сиквера, оној што го потопи Вардар во Скопје, еве, става смата сега во 105-та, тука некаде. Еве, уште еднаш таа ситуација, бара топка Сиквера, сам е тука, Матич не успеа да затвори, милиметарски, хируршки прецизен удар на кој што денеска и Талески со таква форма и издание не можеше да одбрани. Победува Рига. Си ја напиша судбината на натпреварите во Скопје. Ги загуби двата. Имаше несреќа против КУПС во 75-та минута да остане без Босанчич, кој доби на брзина два жолти картони. Сега во 20-та минута по киксот на Матич, исклучен беше Филип Најдовски со црвен картон. Одиграа 70 минути, сега уште дополнителни 15 и, реков, ова е сепак преголем хендикеп и на ова ниво од втората по центаршутот на Тонишевс. Сиквера. Нов удар на Сиквера. Интервенција на Талески, сега интервенција на Талески, меѓутоа беше немоќен сега на одбиената топка, што ја смести во голот Рамирес. Порази од Реал Сосиедад 0-6 и 0-3, од Зенит 0-5 и 1-2 и од Розенборг на гостувањето 1-3. Мало потсетување за она што во Европа одигра Вардар и еве сега и петти гол во мрежата на Талески. Фереира, да, шутираше Фереира, дали ја допре некој таа топка? Сега ќе треба да видиме дополнително. Ја зема топката Фереира и 5-2. 5-2. Нововлезениот Фереира Кајо, ја гледаме уште еднаш оваа ситуација од 20-тина метри, еден незгоден удар, да, мислам дека не ја допре никој оваа топка, евентуално Сиквера беше таму, меѓутоа Фереира, сепак запишан му е овој погодок на Фереира, од овде ќе се види добро, да, Сиквера.